Почитувани, се наоѓаме во Маџир Мала, во општина Центар, место заборавено од Жерновски и СДС, место кое наликува на сцена од средновековен филм, место каде Жерновски и СДС ветија многу нови проекти и инвестиции, место на кое гледаме дека ништо од ветеното не реализирале. Маџир Мало е пример за лажни ветувања на Жерновски и СДС. Маџир Мало е типичен пример на СДС се однесува со локалната самоуправа откако ќе ја добие довербата на граѓаните. Маџир Мало претставува срце на општина Центар, која е срцето на Скопје. Во Маџир Мало се живее без канализација и без развиена инфраструктура. И тоа во 21. век. Жерновски и СДС 4 години по ред ги лажат граѓаните на Маџир Мало. На 24 март 2016 година Жерновски ветуваше градежна акција „Нова пролет, нова офанзива“, во која жителите на овој дел од општината би добиле комплетна инфраструктура. Ќе се реконструираат три улици со водовод, канализација и атмосферско одводнување. Денес, година и пол потоа, ништо од ветеното не е ни отпочнато. Ги прашуваме Жерновски и СДС дали знаат дека во Маџир Мало голем дел од жителите сѐ уште користат септички јами. Дали ова не е срамота? Жерновски и СДС треба да одговараат каде одат 23 милиони евра годишно од буџетот на општина, кога ни мал дел од тие пари не се одвоија за решавање на овој горчлив проблем на жителите на Маџир Мало. Почитувани, дали СДС и Жерновски знаат дека во Маџир Мало, дури и при најмал дожд, пониските спратови на поголем дел од куќите се поплавени, токму како резултат на недостиг на канализација? СДС и Жерновски се 4 години на власт во општина Центар и нема направено ништо да го решат овој проблем на маџирмалци, 4 години во кои проблемите на центарци беа тргани на страна. За ваква неработа, неодговорност и неажурност на 15 октомври центарци ќе му кажат на Жерновски не и СДС. И никогаш повеќе нема да дозволат да бидат прелажани од СДС.